Тоа што над 80% од семејствата во Кочани и околината се греат со огревно дрво, практично е најголемиот загадувач на воздухот во Кочанската котлина. Концентрацијата на PM10 честички е најголема во вечерните часови, кога членовите на семејствата се прибираат во домовите и кога печките најинтензивно се ложат. Додатен проблем е што значаен процент од огревните дрва се користат сурови, односно со недозволена влажност, поради што се испушта густа чад од оџаците, а посериозната опасност доаѓа од одредена категорија на граѓани кои поради сиромаштија покрај огревно дрво во печките ставаат и пластика од шишиња и предмети кои испуштаат мощне штетни и отровни гасови. Еден од позначајните фактори секако е зголемениот број на моторни возила, особено во централното градско подрачје, кои при блокирано движење испуштаат големи количини издувни гасови со штетни материи во себе, а кои граѓаните се принудени да ги вдишуваат. За надминување на ваквите состојби неопходни се комплексни мерки кои ќе придонесат за намалување на загаденоста на воздухот, почнувајќи од поквалитетна стратегија за загревање на домовите, намалена фреквенција на возилата во центарот на градот, до примена на санкции за недисциплинираните кои палат пластика, гуми и други загадувачки материи. Во таа насока и забраната на палење на страништата со оризова слама, што беше честа појава по жетвата на оризовата култура.